Розита З од кочанското село Спанчево, стара 69 години, е идентитетот на жената чие безживотно тело рано утринава е извадено од каналот за наводнување во близина на селото Жиганци. Мртвото тело утринава во овој канал кај Жиганци го пронашле водоредари од водостопанство Брегалница, по што веднаш ја известиле полицијата. Поради непристапност и длабочината на каналот, на пожарникарите им требале неколку часа за да ја извадат мртвата жена. Ние веднаш се упативме со едно противпожарно возило и тројца пожарникари. Меѓутоа, поради тежината на работата беше повикано дополнително појачање од уште двојца пожарникари со едно возило. Се работеше за женски труп, негде на возраст 65 до 70 години. Успешно го извлековме, но за жал телото више беше, мислам, мртво. Случувањата околу каналот кај Жиганци овдешните земјоделци ги набљудувале оддалеку, нагаѓајќи што се случило. Само еден човек и он, него го праша, вика: „Не знам кој е.“ Значи, не знаеше и он кој е човек. А каде отидеа возилото, наам дојде накај Штип, може ќе го носат човекот на увид, на обдукција. Обдукција. Од полицијата информираат дека удавената жена последен пат е видена вчера попладне како се упатува кон полето, од каде што и се губи секоја трага. Прегледот на телото од страна на лекарска екипа утврдил дека нема траги на насилство, по што без обдукција истото е предадено на семејството. За неполн месец, ова е втор случај на давење, откако претходно од водите на Брегалница исто така беше извадена мртва жена.